Добар ви ден, добри луѓе, односно среќен ви ден, среќни луѓе, иако е врнежливо. Екипата на Алфа Телевизија Државната арена Македонија денес допатува во Прилеп по трети пат. Сега времево не не послужи, ама нашата мисија мора да продолжи. А мисијата е да наградиме, да усреќиме денес некој случаен минувач. Се наоѓаме непосредно под Саат кулата, веќе ви ја имам и споменета. Споменето, висока 38 метри, во едно мало пријатно паркче, секако пред продажното место на Државната арена Македонија. Сите услови се исполнети, ни треба само уште некој случаен минувач, кој наскоро ќе стане среќен случаен минувач. Добар ден, госпоѓо. Добар ден. Дали имате време на 3 минутки за нас за двоите? Ако е дождливо, ајде ваму да застанеме, да се тргнеме од дождот, да се запознаеме. Јас сум Искра. Јас сум Бенита. Бенита, мило ми е што ни излеговте во пресрет, бидејќи врне, рековме, никој ако не поминува. Ако може да се најде некој. Убаво место е ова, така? Предпоставувам, ово паркче често пати знаете да го посетите. Често пати, скоро секој ден сме тука да со дечињата. Ако излегуваме со внучињата да си поиграме и така. Супер. Знаете дека веднаш кар 6 саат кулата има и продажно место на Државната арена Македонија. Дали Бенита знае така често пати да оди да гребне некое гребче? Па скоро често пати, секој ден, ако сум излезена тука, сум и си гребам, да. И дали И чекам среќа да дојде поголема сума. Може би ова токму знакот дека ќе има некоја среќа. Да. Бенита, нема да ве навредиме ако ви подариме гребки, така? Нели, тоа не се одбива, нели? Само да се добитни. Да, тоа ќе видиме. Овде имаме седум гребки за вас, Добро, да. но претходно една единствена задача треба да исполните, а тоа е да дојдете со мене до продажното место и таму да изгребеме на лице место, во живо пред нашите камери една гребка. Може. Ајде ќе се пикнеме заедно под чадорот. Вие, претпоставувам, без чадор си бевте излезена и дождот ве изненади. Да, си барав овде малку да седнам. Да, ама ако пак е убаво. Ама еве, среќа па ве сретна вас. Ете. И така, да. И ќе го победиме и дождот. И дождот ќе го победиме. Така. И јас треба да ми погледам. Да, мило ми е. И на многу ми се допадна Прилеп, да ви кажам, многу живо местенце, сите Ама и пријатни се многу луѓе. Да, насмејани. Позитивно насмејани. Важат и за мајтапџи, така, за шеговици. Да, да, да. Јас си го оставам, влезете, Бенита, вие, јас да го оставам чадорот овде. Дали се познавате? Билјана е ова, Бенита е ова. Да. Тука се купувам и гребки. Тука се гребките. Ете. На многу убаво место работите, Билјана, морам да ви кажам. Она што ме интересира, колку е среќно ова место. Премногу. Што им има паднато вака на Па има автомобил, има, значи, големи Од титаниум автомобил? Од титаниум не, од претходните. Од претходните гребки, аха. Друго, парични? Парични добивки доста, да. Едно од најсреќните места во Прилеп. И дали најпосетени. Дали може да заклучиме дека прилепчани сакаат да си ја испробаат среќата, така? Премногу. И се надам дека им оди тоа од рака. Да, да, да. Што ќе гребе денес Бенита? Па еве милионер да победи. Може. Да. Бенита милионерката, така ќе ја викаат наскоро. Ајде, еден милионер. Знаете, Бенита, дека имаме осум награди по милион денари и две награди по 10 милиони. Така. Но, баш е опа. И што би направила Бенита со така? Со пари, бе? Би шетала. Нели? Да, друго ништо не би. Ама би се вратила во Прилеп. Ќе се вратам во Прилеп, секако, да. Ќе ги потрошам парите и назад се. Толку. Ама со ова опа, првово, ќе треба доста да се троши за да се потрошат парите. Да. Малку звониме, ама ќе го игнорираме звонењето, така? Да, јас ќе се откаже кој да е, нели? Кој да е, кој да е. Женава греби. Да. Кога ќе гледа на телевизија, ќе свати дека Да не ставам наочари до кај сме дојдени. Епе, Билјана е единствена од нас што е спремна овде, така што што гледаме во моментов? Три исти, значи, износи да има. А сега што имаме? Имаме барем два исти, па да знаеме да набиваме за нешто за последното. Има, нема? Нема. Нема. Или има или нема, можда тешко, нели? Нема трето, така? Ќе видиме, ама ова не ни е изгребано. Кој? Идете да си го гребеме? Ова? Да, па да видиме што ќе биде со него. Нема. Како е? Ај, ќе ви каже тој компјутерот. Ќе ни каже. Ништо страшно, ова има овде уште. За жал ништо. За жал ништо. Ништо, добро. Ништо страшно, малку му избегнавме на дождот, а еве што следно ќе си добие Бенита, сама да си гребе. Сама ќе си уживам, ќе си гребам, ќе си добивам. Така, да. И ќе си оди на патување. И ќе си одам на патување, точно. Калинка, не една, не две, не, туку седум калинки, Одлично. парични награди, таман создадени за патување. Ви благодарам многу. Која е првата дестинација каде што би отишла, Бенита? Па, Шпанија. А, да. Вива Еспања. Така нешто. Не од вчера, Бенита, си знаеш, убаво, со среќа, точно, нека ви е многу, многу ми со здравје, со среќа гребење. Фала, ми беше мило што се запознавме. И мене ми е мило. Исто така. Исто и вака. Билјана, ви благодарам и јас многу на гостопримството. Пријатно, Бенита. Благодарам на посетата, повелете повторно. Фала, ќе дојдеме на Слибени се многу Прилеп, така што зошто да не. Но сега имаме друга задача, тоа е да се вратиме во Скопје, затоа што не очекуваат нашите гледачи.